Вториот ден од викендот ни донесе зголемена облачност, а и умерен повремено засилен ветер од северен правец кој поизразен е во должина на повардарието и ни донесе нешто пониски дневни температури во поголемиот дел од земјата, за околу 6 до 8 степени пониска дневна температура во однос на вчерашната. Во текот на утрешниот ден постепено стабилизирање на временската состојба, ќе превладува сончево време со мала до умерена локална облачност. Во раните утрински часови во котлините ќе имаме појава на магла и ниска облачност, а во текот на денот и таму ќе имаме расчестување на облачноста. Во утринските часови во поголемиот дел од земјата утринска температура која ќе биде околу нулата. Скопје наутро со утринска температура од 2 степени, дневна прогнозирана температура до 20 степен, Куманово и Велес 19, Тетово 17, во Гостивар 16, во Маврово утринската температура ќе се спушти 1 степен под нулата, дневна температура таму до 13 степен. Крушево наутро 1 степен, дневна прогнозирана температура до 12 степени, Охрид и Претор 16, Битола 18, во Прилеп дневна температура која ќе се искачи до 17 степен. Во Гевгелија дневна температура до 21 степен, претежно сончево, стабилно во Кавадарци и Демир Капија, дневна прогнозирана температура до 19 степени, Дојран 20 степени, во Струмица и Радовиш наутро 3 степени над нулата, дневната температура до 18 степен. Студено и во Берово, наутро утринска температура од минус 2 степени, дневна температура до 14 степен, Крива Паланка 15, Штип 18, во Свети Николе и Виница претежно сончево и стабилно во текот на денот и дневна температура до 17 степен. Стабилна временска состојба ни престои во текот на следните денови, ќе превладува сончево време на места со мала до умерена локална облачност. Утрата во текот на следните денови ќе бидат студени во делови од земјата и околу минус 5 степен, а дневната температура нема многу да се менува и ќе се движи во интервал од 13 до 20 степени. Со оваа информација се одјавуваме, а вие понатаму останете со Телма. Пријатно.